Единственото детско игралиште на улиците Пиринска и Вардарска, тамошните жители го претвориле во простор за паркирање. Наместо деца како играат, таму сега може да се видат единствено паркирани автомобили, реагираат жители од овој дел на Штип. Тука имаме ние еден проблем ти Пиринска. Мирчијата ке ќе дојдат. Пиринска шо е пицерията Кис. Добра. Имаме едно кошаркарско игралиште, ако дојде некои гости, а не, ај ќе дојдат. А и тука децата паркираат и сакат да играат кошарка, нели? Тука и паркираат комшиските коли се на игралиштето, мислам, на кошаркарското игралиште. А от тука, лево, десна стрин, лево, како да го направиме, има еден широко место да дойдат и кај нас да го тампонират, мислам, да изонат и да се паркират там колите, они се согласуват луѓето. За јавното предпријатие Стипион, ваквата состојба е недозволива и најавија дека простор за паркирање на возилата мора да се обезбеди, а игралиштето да им се остави на децата. А веќе утрешниот ден ќе го искористиме да заедно со стручните екипи и луѓето вработени во Стипион излеземе на лице место на терен, ја скинираме ситуацијата, видиме кој е реалниот проблем, доколку е проблем паркирањето на возилата, карши игралиштето постои простор каде што може да се направи прикладно место за паркирање на возилата, а на игралиштето да видиме во каква ситуација, доколку има оштетување на реквизитите, да видиме колку се уништени и да преземеме мерки за санирање на игралиштето.